На ниво на влада, секој ден имаме координативен главен штаб, на кој што се разгледуваат сите оние препораки кои што ги доаѓаат од Комисијата за заразни болести, а во која што членуваат епидемиолози и инфектолози. Чи тоа се лица кои што се стручни во проблематиката и они ги предлагаат мерките на владата. Токму заради тоа што врз основа на нивните стручни мислења беше дека пикот на заразата со коронавирусот во Македонија е во периодот кој што доаѓа, односно во кон крајот на месец април, владата одлучи да го зголеми трањето на ограничувањето на движењето, пред се да се спречи социјалната интеракција помеѓу луѓето, односно да се сведи на минимум, со цел да се спречи ширењето на заразата од коронавирусот. Јас лично да ви кажам, исто така се залагам за поригорозни мерки. Пред се, имајќи го... На какви мерки поригорозни е това? Па, вклучително и овие мерки кои што сега се преземаа. Пред се заради менталитетот на луѓето кои што живеат во нашата држава и кои што се многу друштвени, имаме многу интензивни социјални контакти и луѓето тешко се откажуваат од нормалниот начин на живење. Така да и мерките на владата се во таа насока.